Струмица станува се поатрактивна за градба надвор од урбаната средина. Се градат стамбени објекти, но многумина се одлучуваат и за семени куќи. Некогашните полиња по кои се сеја земеделски култури, нивниот лик е целосно веќе променет. Сведоци сме на денешно време дека концентрацијата бизнисот и така натаму се поголеми во централното градско јадро, како и во мегалополисите, да кажам, широм светот, каде што се многу повеќе концентрацијата е уште поголема. Значи, стануваат нехумани простори и служат само за бизнес, додека за живење, кога станува збор, се поатрактивна е периферијата. Динев смета дека градбите кои во иднина ке се планираат надвор од градското јадро се токму перспективата во градежната индустрија и новите места за живење. Што се однесува за град Струмица, има единствена можност градот, бидејќи веќе према североисточниот дел е стопанската зона, утврдена со генералниот план, значи останува единствено према другите страни на светот, односно према Баница, со други зборови да кажеме, бидејќи на југот веќе сме дојдени до река Тркање и према Куклиш. Така да тука сме веќе лимитирани, значи останува повеќе северо-западниот дел на градот, таму да се предвидуваат куќи и места за колективни згради и за семени објекти. Одделението за урбанизам по барање на граѓаните кои закупиле парцели ги урбанизираше, па така Струмица полека добива нова димензија.